С и група Д. Ова е уствари, аха, тука. Е, више, ако поминеме тука како втори, значи пренесуваме два бода. И верувам дека ќе ги тепаме и Катар и Австрија. Со Катар можеби не. Со Катар можеби зависи од расположението на Катар, од Франција губиме 320%. Од Франција губиме 320%. Франција, Катар, Австрија, Унгарија, Македонија, Холандија. Значи, тоа е групата, уствари. Франција, Катар, Австрија, Унгарија, Македонија, Холандија. Ако пренесеме два бода и ако ги победиме Катар и Австрија, тоа се четири, еве да речеме дека ќе ги, ајде да речеме дека ќе ги победиме Катар. Зошо да не? Или претерувам? Пишете у коментари дали претерав, ама мислам дека можеме. Катар, верувам дека не се ништо посебно од пред 3-4 години кога играа страшен ракомет, стварно играа добар ракомет. А мислам дека можеме да запишеме четири бода од овие две репрезентации и двете што ги пренесуваме. Шест и некако да бидеме четврти, иако пак не поминуваме, ама некако да бидеме трети или четврти. Холандија ќе ги победат Катар и Австрија. Тука Франција завршуваат први, Унгарија втори. Да, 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 да. Франција први, Унгарија втори. Македонија нема да биде трето. Не. Македонија нема да биде трето. Не е реално да биде Македонија трето. Холандија ќе биде трето. Холандија ќе биде трето. И покрај тоа што ги имаме тепано, Холандија ќе бидат трето, Македонија ќе бидат четврто. Иако тоа реално не е лош пласман. Четврти во група 2 во главната рунда. После тоа ќе бидат Катар и Австрија, Катар пето, Австрија шесто. Катар и Австрија. Не се чита убаво, меѓутоа ќе ви оставам слика, тоест едиторот наш ќе ви остави слика од групите како што седат. Не ми е многу добар ракописот, мислам да се пофалам, ама тоа е тоа од овие групи, ова оди на земја. Одиме прво, треба, ојде, група, не, група Е и Ф. Група Е и Ф. Е и Ф се Норвешка, Португалија, Бразил, Шведска, Шпанија, Чиле. Значи, Норвешка, Португалија, Бразил, Шведска, Шпанија, Чиле. Оу, мислам дека овдека мислам дека Норвешка и Шведска ќе идат како прво и второ, само не знам. Мислам дека, да, Шведска оди прво, Норвешка ќе оди второ, Шведска иде прво, Норвешка оди, море, Шпанија оди второ, Шпанија оди второ. Шпанија ќе ја победи Норвешка. Иако јас освен за Македонија, сум за Норвешка и за Португалија, па дури и Германија, мислам, си навивам за поише репрезентации во ракомет. Норвешка е една од нив, ама мислам дека Норвешка као трети ќе завршат. Тука нема шанси, може и дури и Португалија има шанси, ама не баш, затоа Шведска први, Шпанија втори, Норвешка трети, Португалија четврти, Бразил петти, Чиле шести. Да. Значи, Шведска први, Шпанија втори, Норвешка трети, Норвешка трети. Кои се тука дури? У, Бразил е тука. Па да, Португалија, Бразил, Чиле, така ќе биде. Португалија, Бразил, Чиле. Португал. Бразил и Чиле. Се интересно е последна овакво група.